Psalm 1. Blažen je čovekot koji ne odi po sovetot na nečesnite i ne stoji na patot na grešnicite i ne sedi vo sedištetu na podsmevačite. Туку волјата му е во Господовиот закон и за неговиот закон размислува ден и ноќ. Тоа е како дрво засадено покрај водни потоци, што донесува плод во свое време. Неговите лисја никогаш не венат. Се што прави, во се успева. Нечесните не се такви. Тие се како плева што ветрот ја разнесува. Затоа нечесните нема да се одржат на суд, ниту грешниците во собранието на праведниците. Зашто Господ го знае патот на праведните, а патот на нечесните ќе пропадне.